Граѓаните одамна бараат проверка на имотот на судиите и обвинителите. Некои од нив одамна се пребогати за функциите што ги имаат, па исто како Вилма Русковска и Зоран Заев, бараат тие да бидат истресени од гаки. Не да треба, него голи да ги се облечат. Истресени и тоа да се провере целиот имотот, кај ни потекнува. Они имат дебели пари, нема што тоа да не чуде. За секој судија. Они си знаат по колку зима таму. Мрај да ги затворат, не да ги проверат. Последниот обид на луѓето од законот, заради проверка, директно да им се бркне во джебот, за граѓаните е добра намера. Но дали целта ќе биде остварена? Нема да се случи. Сите са олеле мајко. Баш така како што најавува, не верувам. Не верувам ништо. Предлогот на премиерот Заев за проверка на имотната состојба на судиите и обвинителите за граѓаните е добар, а ништо против ова не би требало да имаат ниту предложените за проверка. Но што за ова мислат аналитичарите? Па не знам дали тоа може да се толкува како влијание на судството во моментот. Факт е дека тој процес на некаква проверка, затоа колку судството е независно или не е независно, да се зборуваат повеќе независни центри, како ветинг, го користат тој термин. И мислам дека во таа смисла треба се толкува таа изјава. Имајте предвид дека изборите сепак се далеко, не се многу блиску, мислам дека таа нема да влијае на изборите, особено што има период од 100 дена техничка влада, ниту која ќе помине тој процес.